Две лица се повредени во сообраќајни незгоди кои се случиле во Тетовско. Според СВР Тетово, на улицата Браќа Симовски во Тетово, вчера попладне околу 16 часот патничко возило Шевролет Спарк со тетовски регистарски таблици, управувано од 39-годишна жена, удрило во 4-годишно дете кое невнимателно го минувало коловозот. Од удирањето детето добило тешки телесни повреди, скршеница на десната нога, пренесено е во Тетовската клиничка болница и по укажаната лекарска помош пуштено е дома. По извршениот увид се расветлуваат сите поединости во врска со несреќата. Како што информираат од Тетовската полиција, вчера во 13 часот и 45 минути на локалниот пат Бањиче – Тетово, 81-годишен пешак од Тетово бил удрен од непознато возило кое веднаш го напуштило местото. Со телесни повреди што ги добил од удирањето, старецот бил пренесен и задржан за натамошно лекување во Тетовската болница. По извршениот увид се преземаат активности за откривање и пронаоѓање на возилото кое учествувало во оваа сообраќајна несреќа. Од полицијата информираат за уште една сообраќајна незгода во која за среќа нема повредени. Незгодата се случила денеска околу 4 часот и 30 минути на автопатот Гостивар – Тетово во близина на клучката за Камењане, кога патничко возило БМВ со странски регистарски таблици што го управувал 23-годишник од Долно Палчиште, налетало, удрило и усмртило куче бездомник. Материјалната штета се проценува на 3000 денари. Полицискиот билтен бележи и приведување на кумановец кој се барал за издржување затворска казна, како и пожар кој избувнал во столарска работилница. Според СВР Тетово, вчера вечер околу 22 часот и 30 минути на улицата Страшо Пинџур во Тетово лишен од слобода е 35-годишник од Куманово, кој се барал за издржување 3,5 години затворска казна за тешка кражба. Приведениот пред да биде приведен извршил кражба и на улицата Кузман Јосифовски Питу во Тетово, пошто бил лишен од слобода и задржан во полициската станица Тетово. Се работи на расветлување на сите поединости поврзани со неговиот престој и криминалните активности во Тетово, пошто ќе биде предаден во КПУ Идризово во Скопје. Вчера попладне околу 17 часот и 30 минути избувнал пожар во објект на улицата Штипска број 143 во Тетово, во кој била сместена столарска работилница. Целосно е опожарен објектот, како и повеќе машини и алатки, а вкупната штета според неговиот сопственик се проценува на околу 400.000 денари. Од огнот оштетена била и соседната куќа, а штетата таму се проценува на околу 150.000 денари. Со интервенција на тетовските пожарникари и жителите од околните објекти, пожарот е целосно локализиран. Повредени нема, извршен е увид и се утврдуваат причините и сѐ друго поврзано со пожарот.